Главоболките се големи проблеми за луѓето, предизвикани од мигрена, временски промени, технологија или стрес. Луѓето често посегнуваат по таблети, аналгетици, за да се ослободат од неа, но сепак треба да се пробаат и други методи кои би ви биле од корист. Главоболката може да биде знак дека нешто му недостасува на организмот, па докторите препорачуваат да се пие многу вода, но и во исхраната да се вметне магнезиум. Тој може да ги блокира хемиските субстанции кои ја пренесуваат болката во мозокот. Користете есенцијално нане и масло од лаванда. Благотворното и заздравувачко дејство на маслото од нане и лаванда ги прави совршена алатка за ублажување на главоболката. Експертите препорачуваат и масажа на местата каде ја чувствувате главоболката, бидејќи ја намалува. Напијте се кафе или чај од ѓумбир, советуваат луѓето кои се занимаваат со народна медицина. Ставете мраз на пределот околу очите, тоа помага во намалувањето на температурата на крвните садови, што ја намалува пулсирачката болка. А и топол туш ќе ви биде од корист. Дозволете водата во силен млаз да паѓа на вашиот врат. Топлината ги релаксира мускулите и ја намалува тензијата.